Секретар благодарам. Ценет суде, ова е предмет број ИТ-04-82А, обвинителот против Љубе Бошковски и Јохан Тарчуловски. Судија, господине Бошковски, дали вие можете да ја следите постапката преку превод? И господинот Тарчуловски, дали вие можете да ја следите постапката преку превод? Да, господин судија. Thank you. Ви благодарам. Молам да се представат станите прво за обвинителството. Обвинител, добро утро, ценет суде. Пол Роджерс се појавува за обвинителството заедно со Лорен Бейг и нашиот референт за предмет, господинот Колин Норс. Судија, сега да ја замолам одбраната за господинот Бошковски. Добро утро, ценет суде. Едина Решидович, главен бранител и кообранител Генел Метро за Љубе Бошковски. Ви благодарам. Судија, ви благодарам. И сега одбраната на господинот Тарчуловски. Одбрана Натан Дершовиц за господинот Тарчуловски заедно со Јордан и Антонио Апостолски. Судија, ви благодарам. Денеска жалбениот совет заседава да ја изрече својата пресуда во овој предмет. Во согласност со праксата на Меѓународниот суд, нема да го прочитам текстот на пресудата, освен диспозитивот. Наместо тоа, ќе ги резимирам основите за жалба и заклучуците на жалбениот совет. Ова резиме не е дел од пишаната пресуда, која што е единствената меродавна верзија на одлуките и образложенијата на жалбениот совет. Копии од пишаната пресуда ќе се дадат на располагање на сите страни по завршување на оваа расправа. Овој предмет се однесува на настаните во тек на полициската операција спроведена на 12. август 2001 и по неа во селото Љуботен, кое што се наоѓа во северниот дел на поранешната Југословенска република Македонија. Исто така позната и под името ПЈРМ. И понатаму така и ќе ја нарекувам. Во релевантниот период, Љубе Бошковски беше министер за внатрешни работи на ПЈРМ, а Јохан Тарчуловски беше полицаец. Судскиот совет го огласи Јохан Тарчуловски за виновен за наредување, планирање и потикнување на убиство, безобзирно уништување и сурово постапување, што се се кршење на законите или обичаите на војување според член 3 од статутот. Тој беше осуден на единствена казна затвор од 12 години. Љубе Бошковски беше ослободен од сите обвиненија. Јохан Тарчуловски поднесе 7 основи за жалба, каде ја оспорува пресудата и казната. Обвинителството поднесе жалба на ослободителната пресуда на Љубе Бошковски. Прво ќе се осврнам на основите за жалба на Јохан Тарчуловски, а потоа ќе се осврнам на жалбата на обвинителството. И потоа ќе го прочитам диспозитивот. Во својата прва основа за жалба, Јохан Тарчуловски тврди дека конфликтот во ПЈРМ за време на релевантниот период меѓу безбедносните сили на ПЈРМ и Ослободителната национална армија, исто така позната и како она, не го достигна нивото на вооружен конфликт, бидејќи не беа постигнати условите за интензитет. Судскиот совет не сгрешил кога донел заклучок дека интензитетот на конфликтот во ПЈРМ
и карактеристиките на она кои што идентификуваат како вооружена група биле такви што постоел внатрешен вооружен конфликт во ПРМ во август 2001. Жалбениот совет не гледа никаква грешка во овој заклучок. Господинот Тарчуловски понатаму тврди дека остварувањето на надлежноста на Меѓународниот суд над овој предмет е несоодветно, бидејќи Меѓународниот суд не утврдил дали владата на ПРМ законски ја наредила операцијата во самоодбрана за да ги елиминира терористите од меѓуселаните. Понатаму, тој тврди дека остварувањето на надлежноста од страна на Меѓународниот суд е спротивно на акциите на Советот за безбедност на Обединетите нации. Жалбениот совет смета дека фактот што една држава прибегнала кон насилство во самоодбрана, во внатрешен вооружен конфликт против вооружена група не може само по себе да го спречи квалификувањето на кривични дела извршени при тоа како тешки кршења на меѓународното хуманитарно право. Покрај тоа, Советот за безбедност на Обединетите нации не изјави дека ситуацијата во ПРМ беше вон надлежноста на Меѓународниот суд.